Они не ја покрија целата територија на државата со листи и со кандидати, што значи дека они целосниот потенцијал корпус на гласови, они не го собраа. Они од друга страна има и цензура на медиуми. Они имаат цензура на медиумите, они нема кампања, за нив немаше буџет за рекламирање. Вчера го прочитав, Апасиев имаше напишано, сега треба да се носи ново упатство со кое што АВМУ треба од упатство да донесе за распределба на буџетски средства за платено политичко рекламирање. Тоа упатство се носи веднаш по завршување на првиот круг на избори. Уште нема. И во вториот круг на избори, тоа упатство би требало да биде еднаква распределба на средствата помеѓу двата кандидати, без разлика каде. Да. Значи, ако сега се Орце и Амар у Скопје, треба двајцата да имаат еднаков квантум на средства за рекламирање. АВМУ намерно сега не го носи тоа ново упатство, го кочи, бидејќи овие ВМРО ДПМНЕ, Орце Георгиевски имаа веќе кампања, значи отруја со кампањата, овие уште нема, и овој веќе во предност. Јас мислам дека би требало да му кажеме на господинот Трајчевски дека кривични дела се тоа што го прави. Тоа е 353.